О, здраво на сите, точно на време сте. О, го слушнавте тоа? Некој ни оставил порака во Вселенското поштенско сандаче. Здраво на сите! Во Вселенското поштенско сандаче имате говорна порака од друга галаксија. Од кого е? Од братучетката на ТК, Рика. Рика, навистина? Може да ја слушнеме? Се разбира. Zulu wing wing, TK. Zulu blinky blinky. Ова е братучетка ти? Што кажа? Не знам. Рика зборува робозениски, роботски јазик. Го зборуваат само на нејзината планета. Не го разбирам тој јазик. Контрола на мисии. Ти знаеш многу јазици. Ќе ни преведеш што рече Рика? Рика рече: „Здраво, ТК.“ Но, за жал, само зборот „здраво“ го разбирам на робозениски јазик. Добро е што решила да напише. Камо да умеев да зборувам робозениски, ќе можевме да разговараме. А што не научиш да го зборуваш нејзиниот јазик, ТК? Одлична идеја, Орбит. Ха-ха-ха! Се чини ни претстои мисија. А знаете што значи тоа? Јеј! Време е да избереме планета. Која планета? Која планета? Која планета? Која планета? А, која планета? Контрола на мисии? Здраво по втор пат. Како да ви помогнам? Сакаме да ѝ помогнеме на ТК да научи друг јазик. Да, робозениски јазик. Кружењето на планетите трае и трае. Која ќе запре, кој да знае. Планетата на циркусот звучи забавно. Така е, ама не верувам дека ТК ќе научи друг јазик таму. Планетата на времето, супер! Имаме време за на друга планета? Ни таа планета нема да ѝ биде од корист на ТК. Планета на јазиците? Да, совршено. Совршено! Да, планетата на јазиците. Одличен избор. Подгответе се за одбројување. Побрзајте, друштво, секој на своето место и врзете ги појасите. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Следна дестинација, планетата на јазиците. Вау! Библиотека со книги за меѓугалактички јазици! Јако! Јазици од целиот универзум. Како ќе го најдеме тој што ни треба? Ве поздравувам, пријатели од Вселената. Јас сум јазичната библиотекарка. Како можам да ви помогнам? Здраво, другарка ми ТК сака да научи друг јазик за да може да зборува со братучетката од друга галаксија. Прекрасно! Кој јазик сакаш да го научиш? Братучетка ми зборува робозениски. Робозениски? Да, имаме книга баш за тој јазик. Во количкава и чека да ја наредиме. О, Збунко ја однесе. Кој е Збунко? Брат ми работи во библиотекава. Работа му е да ги реди книгите. Дојдете, можеби ќе го стигнеме. Чекајте, треба да знаете нешто за Збунко. О-о. О, ене го онаму. Ало, ваму, Збунко. О, не. А, брз е како куршум, нели? Не грижете се, ќе го стигнеме, така, Ема? Ау, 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 ау. своето дете. Ние ќе го средиме хаосот. Добро. Ајде, Тики. Здраво! Збунко, сакаме да те прашаме нешто. Можеби не ме слушна. Збунко! Сигурна сум дека ме слушна овој пат. Мислам дека не игнорира. Ќе се прашаме. Ола! Здраво! Вау, книга што зборува! Книга што зборува на шпански! Супер! Колку прекрасен начин за учење јазик! Коничива! Здраво! О, ова е на јапонски! Мислам дека ова е вонземски 101. Зинг, зенг, зуна. Здраво. Дефинитивно има многу јазици. Да те чујем уште еднаш. Дефинитивно има многу јазици. Навистина е многу брз. Треба да му го привлечеме вниманието некако. Чекај, ми текна. Имаш нешто што испушта силни звуци? Можно е. Да видиме. Звонец за говеда. Не е доволно гласен. Чинели, ова треба да успее. Аха! Ова е многу гласно. Што е ова? А? Ве молам, мора да бидете тивки во библиотеката за јазици. О, се извинуваме, никако не можевме да му го привлечеме вниманието. Се обидов да ви кажам претходно, Збунко не ве слуша. Комуницира само со знаковен јазик. Знаковен јазик? Од која галаксија е тој? Знаковниот јазик се применува во повеќе галаксии. Обично од страна на глувите или на тие со нарушен слух. О, Збунко е глув. Затоа не ни одговараше кога го довикувавме. Не можел да не слушне. О. Збунко ви вели добар ден. Добар ден и тебе. О, ама ако Збунко не слуша, тогаш треба да гестикулираме со рацете за да разговараме со него. Така? Точно така. Ама не го знаеме знаковниот јазик. Јасно ми е како комуницира. Добар ден, Збунко. Одлично! Треба само малку пракса. Може да го прашаш Збунко каде е книгата за робозенискиот јазик? Да, ова е знакот на робозенскиот јазик. Многу е забавно. А ова е знакот за книга. Ако го поврземе, ќе добиеме Книга за робозенски јазик. Збунко, има ли книга за учење робозенски јазик? Супер! Зула Вингдинг. Здраво! Зула Вингдинг, здраво! Јеј! Успеа, Тикеј! Зборуваш робозенски. Може да ја земам книгава за да научам нови зборови? Би рекол, мисијата е завршена со големо З, благодарение на Збунко и библиотекарката. Бидете тивки во библиотеката за јазици. Контрола на мисии? Да, Роб, се вративте. И што научивте на мисијата? Па, отидовме на планетата на јазиците за да ѝ помогнеме на Тикеј да научи нов јазик, за да може да зборува со братучетка и Рика. Научивме дека има многу јазици. Коничива значи здраво на јапонски. Дознавме и дека не сите слушаат, како нашиот нов пријател Збунко. Збунко ни помогна да научиме посебен јазик, на кој се комуницира со рацете, знаковен јазик. Како секој јазик, и знаковниот се учи со вежбање. Прекрасно! Сте научиле многу работи. Успешна мисија. Јас мислам дека е време да си одиме дома, нели? Пет, четири, три, два, еден! С Богом, плането на јазиците.